станете да ја манипулирате јавноста со лажен документ за кој тврдите дека го криеме, а кој се уште не сме го добили и не ја знаеме неговата содржина. Покрај другото не обвинувате дека донесуваме тајни планови за старото градско јадро. Како можете, како член на Советот на Општина Охрид, веќе повеќе години да зборувате такви невистини? Планот за прва урбана единица е започнат да се работи уште во 2007 година. Уште тогаш Националната установа Завод и музеј Охрид изработи заштитно конзерваторски основи, меѓутоа тогашниот план кој се изработи, кој беше изложен на јавен увид, не беше изработен според нашите основи и управата за заштита на културно наследство не даде согласност за усвојување на тој план. Граѓаните од стариот дел на градот Охрид го погледнаа планот и дадоа своји приговори. Истите беа разгледувани по долг временски период и во зависност од позитивните законски прописи некои беа прифатени, а некои отфрлени. Со прогласувањето на старото градско јадро на Охрид за споменичка целина од особено значење, а и заради подолгиот временски период на претходно ажурирани подлоги на Завод и музеј Охрид изработи анекс на заштитно-конзерваторски основи. Заедно со планерите неколку пати го разгледувавме целото јадро и беа разгледувани сите објекти од прв до последен нацрт планот, кој што беше изложен на јавен увид претрпа огромни промени, се она што сметавме дека треба да се отстрани беше отстрането и како таков предлог планот ги доби сите потребни согласности потребни за донесување на седница на Советот на Општина Охрид. Вие како член на Советот сигурно сте го виделе планот и бидејќи многу добро ја познавате процедурата за донесување на еден урбанистички план, знаете дека законската процедура е целосно запазена. Меѓутоа, во овој момент, очигледно повеќе ви одговара да го манипулирате населението и да го подгревате истовремено ширејќи невистини и создавајќи непријатни ситуации безпотребно. И на крај запомнете. Проектот за возобновување на Свети Климентовиот универзитет на Плавашник во Охрид не представува никаква тајна. Се проектира според изработена проектна програма од страна на одбор, формиран од еминентни стручњаци на полето на архитектурата, историјата на уметноста и археологијата, и најавно објавен меѓународен конкурс ја доби првата награда. Тие не, како представници, тие не сака средба со новинари, не беше тоа наше, дека ние ве избркавме и не сакавме да се видите со новинарите. Нивната агенда беше таква, знаете и кај градоначалникот кога отидоа и кај господинот Дејан Пановски, значи бара да нема присуство на новинари, значи тоа беше нивна желба. Добро, кој беше нивниот став првичен за Плавашник? Значи тие беа запознаени, со Плавашник. Управата за заштита на културно наследство му има доставено извештај на 90 страни за возобновувањето на Свети Климентовиот универзитет, така да тие беа запознаени со Плавашник, не го видоа тоа првпат. И искрено да ви кажам, бидејќи двајцата стручњаци што дојдоа првпат ја видоа изградена црквата, беа воодушевени и ми честитаа за тоа како се вклопила црквата во просторот. Добро, од градбите беа ли воодушевени од новите градби? Ги погледнаа, ги гледаа проектите, градбите, немојте да ги сваќате дека се она не е завршена работа, значи може да ви делуваат грамадно затоа што се голи столбови со плочи.